Апасиев, младо момче, младо професорче, дали си на Зоке Заев тројанско конче? Само прашувам. Ке речат: Сашо, какаш. Шо си се фатил сега за Апасиев, па и он како тебе удира по Заев. А, мајката. Ајде по ред, или ако сакате да почнеме од позади. Апасиев беше во шарена револуција, позната како платена револуција, која, нели, боеше, уриваше и палеше, за да Зоке Заев дојде на власт, за да ни го смени името и да ни ги направи сите овие несреќи. И тие не се бореа за да падне Никола Груевски. Јас, еве да кажеме, се борев за тоа. А Апасиев се бореше заедно со сите тие левичари и платеници за да дојде СДС на власт. Затоа сега неговите компањони никаде ги нема. Затоа сега не го гушкаат ГТЦ, не дигаат глас кога Шилегов и оној српче и секоја пола град, не гушкаат парчиња веќе. Јас скромно се борев Груевски и Мијалков да паднат и нивниот режим. И ја не се борев